Постојано се чувствувате блокирани, но блокадата не доаѓа од надвор. Ако имате чувство дека универзумот на некој начин ве казнува, со тоа што не ви покажува јасни насоки кон вашата цел, тогаш ова тарот гледање е за вас, драги мои. Ја извлеков картата Два мечеви. Понекогаш, свесноста за постоењето на сите прекрасни можности во енергетското поле прави изборот да стане потежок. Вашата неодлучност не е состојба на неутралност. Тоа е тивко одбивање. Постојаното одложување на работите, тоа е стравот од правење избор. Таротот ве советува: престанете да чекате да се појави совршениот пат. Такво нешто не постои. Изберете и вашиот избор ќе стане ваш пат.